Со одигрувањето на последните два меча од 27-то коло заврши третиот круг од шампионатот на Македонија. В недела започнува плейофот и плейаутот, а веќе е познати распоредот. Штипска Брегалница, која направи неверојатни резултати од како начело застана Владко Костов, плейаутот ке го стартува како седмо позиционирана на табелата. Во правото коло, на градски во Штип, ке ги одмери силите со веќе отпишаниот Тетекс. Во второто коло, Штипјани повторно ке играат на домашен терен и тоа против Турново на 6 мај. Првото гостување, сините ке го имаат на 10 мај, кога ке се соочат со Пелистер. Потоа ке започне и вториот круг, а распоредот на Брегалница е следниот: 17 мај, Тетекс Брегалница, 24 мај, Турново Брегалница и 27 мај, Брегалница Пелистер. По завршувањето на регуларниот дел од сезоната, Брегалница е во најповолна положба во однос на останатите три екипи кои ги разигруваат во плейаутот. Евеа табелата. Брегалница е на седмото место со 30 освоени бодови. 30 освоени бодови има и Турново, кој е осмопласиран. Пелистер има 23 и Тетекс е на последното место со 11 бодови. Подигрувањето на овие 6 кола, последните две екипи, односно 9 и 10 пласираните екипи, директно преминуваат во втората по квалитет лига на Македонија. Осмопласираниот тим ќе одигра бараш за обстанок во елитното фудбалско друштво, додека седмопласираната екипа ќе обезбеди директен обстанок во лигата, позиција која што дефинитивно фудбалски Штип ја посакува за својот фудбалски миленик.